И колку идеи имате за критикување. Стварно жалосно што ги повлековте, ама стварно жалосно. И право имате, да, деловникот ви го овозможува тоа право. Ама немојте, колега Битиќи, да навраќате на Субрата Рој. Тоа било во времето кога овде, мислам, во салава нема присутен. Дај кажете за новиот клинички центар каде е. Можеби да имавме нов клинички центар, колега Битиќи, полесно ќе поминевме. Знаете вие многу добро како вице-премиер за финансиски прашања колку казнени поени плаќаше оваа држава за новиот клинички и за новата болница во Штип, се извинувам, која што не ја видовме. Имате многу идеи за критикување, ама знаете дека не ви врват. Затоа дајте, не се враќајте на ланскиот снег. Ако се враќаме на ланскиот снег, ќе го смениме деловникот, 20 дена да има амандманска расправа, ама не ви одговара. И сега ги докажавте токму политиките на СДСМ. Пред 10 дена сте сакале пари за улички, сега викате не сакаме пари за улички. Ама вие знаете што сакате или не знаете што сакате? Кочани, што не сакам да го споменам, се случи во март, пожариве сега, да, ама Кочани од март. Па зошто од старт не рековте само за Кочани ќе ни биде амандманот? Па дајте, еве, нека ве види јавноста какви пишман политики водите. Сега Фатмир Битиќи излезе и кажа: „Не сакаме пари за улички.“ Па овие 170 амандмани не ви ги пишував ја? Од лани ги имавте пишано, сега ги препишавте пак. И сега не сакаме, ама вие не знаете што сакате. Еве, имате аргументи за критикуваме, ајде да дебатираме, ајде нека гледа јавноста чии аргументи се поточни. И немојте да спомнувате вие кои договори сте ги раскинале. Ма вие не знаете уште колку време вас ќе ве гони од народот казната за потпишаните преспански и бугарски. Не сте свесни. Затоа немојте овде да глумите невинашчиња. Немојте. Народот затоа ве казни. Затоа ве казни народот. Затоа, абе, уште 7 дена. Немојте таму позади, уште 7 дена овде ќе дебатираме за се што сакате и за Субрата Рој. Ама не сакате. Знаете дека не ви врви. И сега ќе ги повлечеме, многу сме ние хумани, загрижени. Ама каква грижа? Ја виде народот грижата ваша за 7 години. Немојте, ве молам. За 10 дена сменивте политиките. Сега викате не сакаме пари за улички. Па кои се потпишани на парите за улички? Ние сме потпишани? 7 години улички не направивте. А 500 километри автопатишта ветивте. Мислам дека колку сакате ќе дебатираме, ама сега имавте прес дека се повлекувате од дебата, така да нека ве види народот колку сте вие конкретни на вашите ставови. Благодарам.